Понеделнички започнуваме така што ќе ви ја покренеме свеста. Оваа тема често се зборува во ноември, бекстејдж во друштво на доктор уролог. Ќе се сложите со мене дека околу ракот на дојка свеста и те како е подкрената во последниве неколку години. Но што се случува кога е во прашање машкото здравје? Ноември е месец посветен на подигнување на свеста за карцином на простатата и други видови карцином кај мажите. Статистиката вели дека мажите ретко посетуваат уролог. Може би дури полесно им е да кажат дека биле на хирург отколку на уролог, но некои од нив не се ни свесни, а може би и не се доволно информирани за тоа какви се болести постојат. Факт е дека свеста кај мажите за своето здравје е на многу ниско ниво. По тој повод решивме да разговараме со Даниел Петровски, уролог од Таджи Бадам Систина. Го прашавме колку мажите во Македонија само иницијативно посетуваат уролог. Во последниве години, заради тоа што има, се одржуваат јавни настапи на лекари, дискусии, како на телевизија, така на радио, во списанија, во последните години има тенденција дека мажите, се почесто и почесто самостојно, се јавуваат на лекар. Јас можам да кажам од мојава бранша, на уролог, за одредени заболувања кои што се поврзани со урогениталниот систем, така што некои доаѓаат на време, некои не на време, каснат и така натаму, меѓутоа, мислам дека во последно време има тенденција, има тренд на зачестено посетување на машката популација на уролог. Кога прашавме кои се најчести проблеми кои се појавуваат и дали воопшто мажите се свесни за тоа какви болести постојат, Даниел кажа. Па, најчести проблеми, сега зборувам за повозрасната популација, тоа е популација на 50-та година од животот, се поврзани со простатата. Тоа е орган кој што го има се мажот и кој што проблеми врзани со овој орган започнуваат некаде после 50-та година. А за разлика кај помладата популација, се уваат проблеми исто така кои што се врзани, со машките генитални органи, тука спаѓа сексуално преносливи болести, понатаму некои анатомски промени на самите органи и слично, така да, има, не може некоја резка граница да се стави кои болести за која возраст се, на која возраст се уваат, меѓутоа како и да е, и едните и другите се јавуваат со одредени проблеми и доаѓаат на лекар. Која е идеалната возраст за да се почне да се посетува уролог? Па идеална возраст нема точно одредена граница, која е. Меѓутоа се смета да одредени заболувања сепак се почести, да кажеме, на 40-та година од животот, а за разлика од сексуално преносливи болести, инфекции на гениталните органи, така натаму, тоа се веќе, популација, машка популација од втората и третата декада од животот. Кој е вашиот совет за сите оние кои се срамат или се плашат да посетат уролог? Па мислам дека нема причина да се срамат или да се плашат, затоа што тоа е еден обичен преглед, така што мислам дека нема некоја причина за страф. Уролошкиот преглед е многу едноставен и безболен преглед. Со оглед на тоа дека болестите се во пораст, мажите треба посериозно да ја сватат посетата на уролог. Доколку досега немате посетено, ве советуваме веднаш да го направите тоа. Стравот и предрасудите нека не бидат поголеми од грижата за здравјето.